почнува и либе добра ноќ рано е да кажеме добра ноќ вечерта започнува токму сега и тоа убавата македонска народна песна. А вие верувам веќе знаете дека секоја сабота на телевизија Алфа уживаме во емисијата посветена на убавата македонска народна песна запеа она нашата. Со маестро Зоран Джурлев, маестро Илчо Јованов, овој прекрасен оркестар и ова прубава публика од фолклорното студио Блажевски. Се надевам дека и вечерва ќе уживате со она нашата прекрасна македонска песна, која јас постојано повторувам дека е неисцрпен бунар, меѓутоа ние ќе се потрудиме од тој нашиот нели неисцрпен бунар да вадиме по некоја убава песна подзаборавена, да ја сервираме посебно на оние нашите млади гледачи кои што навистина заслужуваат да ја надградуваат нели, како јас постојано тоа го повторувам. А тоа ќе го правиме заедно со нашите гости, секогаш по еден реномиран пејач, да не речам доајените на македонската народна песна, ќе ги донесеме тука во ова студио и ќе ги споиме со пејачите од поновата генерација кои, иако се млади од душа и срце, а сакаат нашата убава македонска народна песна. Таму така, ама не само тоа, нема да откриваме, ќе имаме многу интересни работи кои што и луѓе кои што сакаме да ги донесеме, кои што ја сакаат нели македонската народна песна и кои што навистина ја разбираат во она право вистинско руво, така да не зборуваме многу, јас мислам да се препуштиме. Да, баш е само да бидете на фреквенцијата на телевизија Алфа секоја сабота и да уживате заедно со нас. Токму така. Thank you.
Иве вечерва во запеа уна нашата се дружиме со една дама која велат дека пее како вистински славе од својата 14-та годинка, Захаринка Милосављевич, Заче, или како ви беше оној прилепски прекар што го имате по мајчината фамилија, Вртановци? Вртановци. По татковска линија. А по татковска линија. Да, и мене обично ќе кажа чие. Аби, која беше таја? Аби, Вртаница беше. Вртаница, значи Вртаница од Вртановци. Женско, а Вртан машко, ако се однесува. Значи, тој прикар ви е по таткова прилепски, линија. Прилепски, чисто так, прилепски. А по мајчина линија ви е љубовта од песната. Од песната, од песна, да. Затоа што мојата вилат, баба Маре, бабата е така. Дека... Мојата баба Маре пееше многу убаво и знаеше многу убави песни. И кога ќе нижевме тутун, бидејќи во Прилеп секој работел тутун, ако некој ви каже дека не работел, може би не работеле дома, ама кај комшите имало, сме нижеле тутун. А за да не заспиеме и да не се ги избоцкаме прстите со иглите, баба ми моја пееше или ни кажуваше приказни, па ние можевме да нижиме и слободно да работиме, иначе ќе заспиевме и ќе се... дупниш со иглата и готово. И така, се нижеше тутунот, така, се нижеа годините, се нижеа така, песните кои што ги учевте, да, од вашата баба, песните, од вашата приказните, мајка. Настаните кои што биле во нејзино време, па преминувале во наше време, па така, со генерации, на убава. Практично, првата аудиција на која што отидовте беше во Радио Прилеп во тоа време, Прилеп, така, да. Скопје беше многу, да, подоцна. Колку години имаше тога, зарче? 14 години кога отидов на аудиција во Радио Прилеп. Не знаеше никој од дома дека одам, ја сакав многу да пеам. И директор на Радиото Прилеп беше Гога Зафировски, покојни. Морам да го спомнам, еден прекрасен човек. Не само како човек, но и како пејач. Тој има снимено и многу песни. Имав голема среќа да го запознам и да работам со него. Ете така. Значи, значи последната, она, да кажеме, касета беше у она време. Ете, и така, ја снимивме заедно со него, да, неговиот син Сашо, ми Сашо, се чини. Така, така, така беше. Така. Он му помогна. Знам дека се собравме една убава екипа, имаше од Прилеп Борче еден колега, така, и така сакавме да помогнеме. Да, прва тогаш го слушнав јас, да, него, да. Многу убаво пееше и имаше еден пристап кон, на, кон нас. Јас бев најмала таму и ме праша: "Чија си од Вртановци?" "А, како се викаш?" "Захарица." "От мене во Прилеп Захарина сум крстена. Захаринка ме викаат, Захарица Заче." Значи, кој како ќе ме кажи, нема да греши. Сите имиња, мислам, си ги употребуваја. И почна, влези во студио, влегов, натребаја музичари. А беше и виолинистот Фицировски Борис, кој ми беше пак учител по музика, и јас свире виолина како на дете. Како дете 6 години се запишав во музичко и немаше тогаш многу ученици и немаше многу на виолина, а јас многу сакав клавир да свирам, ама бидејќи беше дефицитарно, и јас зедо виолина, свирев, и Фицирот ми беше еден од најдобрите мои учители, кој многу ги сакав, и тој многу не сакаше како ученици, еден прекрасен човек, кој не научи и на дисциплина, и на... имаше еден тој беше самоук човек, морам да кажам, многу ми е драг, и беше самоук човек, кој ќе фатеше виолината, вибратото негово, мислам неповторливо. Ти затоа го сакаш овој инструмент, мора да признам. Да, виолината ми е мене прв. Ја знам, знам за ова, бидејќи морам да кажам на нашите ни мили гледачи дека тетка Зарче или Зарче, како, како си ја знам од така дете, јас ја познавам, ја имав таа среќа, бидејќи работеше со мојот покоен татко. Да, со многу. Еве да кажеме, да начнеме дел од муабетот, разговорот што ќе го имаме со тебе, дека не си случајно тука. Ти 40 години беше главен и одговорен уредник, да, на Радио Скопје, тоест Македонско радио. Македонско, така, радио, да. Водеше таму некои прекрасни емисии, поминаа плеада пејачи и така натаму, и така натаму. Мислам, ќе си го продолжиме, нели, ние муабетот, тебе, Ирена, ако така, уште нешто, да, има, јас сум возбуден, да, што ја гледам тетка Зарче тука и што може да не испее, ете, и за помладата и генерација, така, да те видат кој си шо. Истинско, да, задоволство и привилегија да ви имаме. Сакав да споменам дека
работниот век го поминавте како музички новинар, да. Но имате работено и како учителка. Да. Едно исто верувам за вас убаво искуство да Много се убаво. Работи со младите и да им се пренесува љубовта кон музиката. Убаво искуство ми беше една година бев учителка, предавав музика, значи само што завршив, тогаш во Македонија имаше виша педагошка музичка школа која јас се завршив, професор ми беше Властимир Николовски и немаше висока, но беше виша, али материјалот и она што го стекнавме беше на рамниште како да се завршил академија. Значи не контрапункт, не хармонија еден, хармонија два, тоа се тие предмети кои се учат, Зоки ги знае. Се имавме ние, се. Стојче Тошевски беше исто. Тука морам да го спомнам, тој многу ми помогна во контрапункт. Стојче Тошевски починат ја ми е жал. И затоа се овие мисли да ги спомнеме да, сите тие луѓе, да, сите тие имиња прекрасен човек кој беше и после уредник на и главен и одговорен уредник на музичката редакција во македонското радио кога работев јас во редакцијата за народна музика. Прекрасен човек. Имате снимено преку 150 композиции, 155 песни сите ги собрав. Снимав со народниот оркестар, најмногу со чалгиите, имам неколку снимено и со народните инструменти, со Пеце Атанасовски покоен исто. Тоа се песни и песни, а вечерва ќе имаме можност да слушнеме барем дел од тие убави песни изведени во живо и да се надевам дека ќе бидат задоволни и нашите присутни млади луѓе овдека. Се надевам дека ќе ја засакаат својата песна, ова е ваша песна. Никогаш немојте да ја заборавите. Овие деца тука што ги гледаш мора да споменам дека сите тие негуваат македонската народна песна, сите се дојдени од фолклорно студио Блажевски. Еден голем аплауз еве од мене до сите вас. И они многу добро го познаваат тоа што го работат. Значи, и затоа не случајно се тука. Никогаш немојте да ја заборавите својата народна песна. А ние додиме со вториот гост. Да, како нема да ја заборавиме, најлесен начин е ако постојано ја негуваме и ја пееме. Ајде, запеа она нашата.
Бога ќе се врата. Заедно со нас веќе и нашиот втор вечерашен гостин Јовица Мицевски Бамбус, кој што вечерва има привилегија да седи веднаш до Закаринка. Јовица, добре ни дојде во Запеа на наша. Добро ве најдов. Добро вечер на сите. Да ве поздравам вас, да ги поздравам гледачите и оркестарот од века. Да поздравам нашиот прекрасен оркестар. Да, така е, еден аплоз за оркестарот, така. Чест и задоволство ми е да седам до легенда и да говориме за македонската музика заедно и да научам успут нешто околу македонската песна. Сите да научиме за таа убава македонска песна. Зоки, се сеќаваш ли колку му беше поинаков имиџот од времето на Зајди Зајди, кога може би беше и прво експонирање негово? Знаеш, сега ќе ти испровоцирам малку. 2008, 2009, не ми текно 10, не е битно, не е битно. 8, 9, меѓу првите емисии тамо некаде, Зајди, Зајди, сосема случајно се запознавме Ирена со него, на една од, како викаат оние, настапите, свирки што ги имавме. И младо момче, прекрасно пееше. Викам, ти мора да дојдеш кај мене во емисија. И дојде, се договоривме некои песни, меѓутоа, не знам кој ми спомна, вика да видиш како ја пее Јано Мори. Знаеш, тоа се песни кои што изискуваат, знаеш, онака, јас викам, онака машки, сега да не звучам феминистички, онака. Навистина, Јано Мори остави таков печаток, ја има на YouTube, има толку многу прегледи. Тогаш испеа еден мал дел, сосема случајно испеа. Тогаш те испровоцирав. Сигурно, овакво, имаш и нешто ново сега што сакам да те испровоцирам. Дали имаш нешто ново? Мислам, еве, да не те ставам у незгодна ситуација. Ке ме замолвам само оркестарот, фонот да го намалиме скроз, бидејќи има една ситуација има сега. Има песни... Ти се смешкаш, имаш, мора да имаш. Да, под мустак, да. Има песни за пеење како Јано Мори, македонски многу, значи, многу, да. Кога се работи за такви рубато песни. Значи, еве една песна ми текна од на татко ми крајот. И предходната што ја испеа, тоа е многу тешка песна. Влазе тебе Митро Море. Значи, правиме муабет за песна една која што ја се сеќам последен пат ке ме подсетат тебе и колегите со Народниот оркестр, мислам со Воја Стојановски ја снимавме, така? Или беше? Да, со Воја Стојановски. Благоје Десковски аранжманот го праеше и тие испеа после толку време Влазе тебе Митро Мори. Мислам дека гледачите ќе се сложат со она што го испеа претходно. Така, така. Меѓутоа, јас ти не испровоцира веќе. Меѓутоа, верувам дека имаш некој џокер што сакаш да ми испровоцираш вечера, да. Уште со нешто. Од на татко ми крајот има една песна што ретко кој ја знае, меѓутоа еве ќе ја дознаат сега. Браво. Да видиме. Знаеш како ќе имаш нешто. Моме стоје джана, моме стоје, моме стоје джана. Ливади
tek što stoje džana. Има за што да зборуваме за следните 10 години. Така, така. Браво, браво, Јовица. Секој што ја сака македонската народна песна ја учел од повозрастните генерации во времето, нели, кога беше многу млад си, си уште, кога беше многу помала, ајде ќе кажам, кои беа пеачите кои што најмногу сакаше да ги слушаш и да ги пееш? Па вака, значи, јас сум задоен со песната од мајка ми, прво. Од страна на мајка ми цела фамилија пеат се музикални. И од за време на Југославија се слушаше секаква, значи, музика и македонска, и босанска, и српска. Јас сум задоен од сите страни, меѓутоа македонската песна некако посебно ме привлече. Покрај тоа што почнав со забавно како младич, нели, да пеам со гитарата. Тоа ви е заеднички момент, бидејќи и Захаринка Милосављевич еден период, значи, пееше забавно. Со гитарата свирев со друштво, се забавувавме, пеевме секакви песни. Меѓутоа, кога при еден настап по нотните клубови дојде еден наш, за мене моментално меѓу живите најдобар пеач, се работи за нам Петрески. Значи, и ме спомнуваме тука си. Да, и да. Наскоро и ќе го видиме, да, и него во една од нашите емисии, сигурно. Значи, самиот тој ми спомна дека вокал како мене мора да учи од најдобрите. Прво да ги слуша, да ги работи, што они пеат, да чуе. Така да тргнав прво со него, да видам точно он што има испеано. Меѓутоа, се задржав многу на Кирил Манчевски, на Никола Бадев, на Александар Сариевски, за пеачи кога се работи. И меѓу другото, нели, и од босанскиот стил малце слушав Фатев и околу тоа, бидејќи на некој начин за мене се многу слични работи има во пеењето. Се работи за мекамско пеење, за севдах пеење, за душа. Мераклиско пеење. Така. Само уште едно прашање пред да продолжиме со музика. Захаринка, овие имиња што ги спомна сега Јовица се всушност имиња на луѓе со кои што вие имавте привилегија да се познавате, да соработувате. Да разговарам со нив и да правам емисија со нив и да учам од нив и да се смееме. Времето беше многу погодно за нашата песна, многу погодно беше, и мислам дека успеавме да го искористиме. Успеавме да направиме убави песни. Потоа дојдоа младите, сите се приклучија. Тоа беше многу убаво, прекрасно беше. Идеја бара, да речеме, мате имаше секогаш по некој кој ќе снима. Мате Грујовски. А тој беше Мате Груевски, беше уредник, продуцент, така, беше. Продуцент, така, на нашите гледачи, на Благоја продуцент, така. Да, на Благоја Груевски, татко, така. Мате Груевски беше еден од добрите познавачи, одличен познавач беше на народната песна, и се сеќавам кога ќе влезе во студио и ќе ми рече: „Ајде одма да ја отпееш, одма“, така потешко малку зборуваше. И беше многу фин, прекрасен. Јас си ги сакав сите, идеја кај мене, и сите си ги сакав. Кој ќе се сетам вака на нив, имам една сета, што би рекле другите, една доза на како би рекле, меланхолија. Ајде. Малку сум меланхолична кон сите тие имиња, кон сите тие, кон работата која што сум, кон годините што поминале.
А многу ги сакам младите, кога ќе слушам, убаво пее, убаво свири, убаво настапува, уживам да ги гледам и стегам раце. Знаеш што, Зарче, кога те слушам вака, иако сум помлад, меѓутоа, знаеш, многу мал почнав и ја имав среќа да ги запознам голем дел од нив и да работам. Оно што го зборуваш, се чувствува таа, како да кажам, како една дупка, нели, како така да не фали, еден рез, еден тука. Меѓутоа, ајде да го надокнадиме. Сега кога ќе запееме она нашата, ние ќе гледаме да го пополниме да тој рез. Да го надокнадиме, се надам, ќе повлечеме нога. Овие наши убави млади луѓе да ги запознаеме да ја засакат својата песна, својата. Своето да го сака. Е, па ајде да ја запееме. Ајде да запееме најосна, да оние наши. Може, ајде. Thank you.
Вечерва пееме македонски народни песни заедно со Захаринка Милосављевиќ и Јовица Мицевски Бамбус. Уживање, вистинско мерак и мелем за душа. Захаринка, вие целиот живот го поминавте заедно со песна. Последниве 50-тина години сте тука, во Скопје, но сите што ве познаваат велат дека постојано ја чувствувате и ја нагласувате онаа носталгија што имате кон родниот прилеп. Да. И честопати наоѓате време и одите таму. Да ви кажам право, народната песна ме придружува од дете. Јас не можам да кажам дека сега сум почнала да пеам. Јас пеам од кога знам за себе и секогаш тоа го кажувам. Како дете пеевме со моите другарки на улица, ќе излеземе и пеевме, не слушаја сите цело мало. Од едниот крај до другиот се шетавме сите фатени едни за друг со други. Јас секогаш водев Марга и Сонја, моите близначки кои ми беа комши, многу баво пеја, Марга пееше прекрасно. Сонја беше втори глас, јас бев негде тука помеѓу нив и пеевме од сабајле кој ќе се најдевме, ако немавме друго што да играме, пеевме. И кога нижевме туту многу пеевме, кога одевме на туту многу пеевме, кога работевме, било што песната беше наш придружник. Јас не се сеќавам некогаш да не сум пеела, не знам. Дешки, ти откривам една тајна сега.
Знаеш дека јас имам дует снимано со Зарче. Да, певме дуети со Зоки. Случајно излезе. Да, имаше една песна на татко ми, која што требаше со Драган Мијалковски, ми се чини, така ли беше? Да дует, да ја снимиш, меѓуто тогаш не дојде ли во студио? Не дојде тој, и јас не дојде во студио, и сега што правиме? Татко ми вика, ајде, што јас да, ајде, оти јас не сакав како пеаш да се експонирам никогаш. Ама убаво си ја пеавме. Меѓутоа, така, излезе, не излезе, еден убав спомен, ја имаме на една лонплей плоча заедно. Да. Еј ти момче, така беше. Еј ти момче, така беше. Ова прв пат го слушам, не го знаев, но знам дека соработувате со Јовица на последниот проект кој што беше албумот, 2017-та, двојниот албум, кој што беше посветен и на забавна и на народна музика. Имавте малце прозабавна и класичен народен дел. Во класичниот народен дел имав среќа да соработувам и со маестро Соран Ѓурлев. Се работи за песната Битоцките мераци. Многу убаво песниче си искочи. Не спомнав дека Битола ми е, не знам како роден крај ми. И мене исто. Значи, и ми се налута срумичен. Јас сум биден војска тамо и да. Некако многу се поврзав со градот, и уште кога бидна песната, некако ми се утеначи се тоа. Се надам дека вечерва не гледаат голем број гледачи во Прилеп и во Битола, ете да слушнат вакви убави збори. Јас сум прилепченка, али имам прекрасни пријатели во Битола и можам да кажам дека Битола многу се ја сакам, исто да речеме и Прилеп, меѓутоа и Битола се ја сакам. Битола за мене исто, јас таму сум пеела многу. Прекрасен град, прекрасен. Ние во Македонија сме како едно семејство тука. Како едно семејство, мислам, не е важно што сум прилепченка, и тоа прилепченка од дедо прадедо да кажам, али Битола секогаш ми била драга, имам многу добри пријатели во Битола има. Да. Јовица, освен со Зоки Ѓурлев, на овој албум соработуваше и со маестро Милан Завков, со Љупчо Трајковски, ета така. Со Ванчо Димитровски. Со Ванчо Димитров, да, со Александар Тарабунов и Ванчо Тарабунов. Јас имам своја песна, значи, на... Тој ти е прекрасен албум, да знаеш тој албум. Мислам дека треба малце време да помине, бидејќи многу обемен материјалот, меѓутоа младите еве се надевам. 24 дека... композиции вкупно беа, така 10 народни, останатите 10 малце позабавен стил што се. И во тој стил има исто така понародни, меѓутоа дето така го водиме како поп фолк. Да, види, времето е такво, бидејќи знаеш, во денешно време обично цединјата, нели, како што викаме, се обично се враќа времето на винилот. Меѓутоа, кај нас, како ќе кажам, пак онаа дупката што ја спомнав, придонесе малку, нели, да не се слушаат одредени песни, меѓутоа, немој да таговаш, како викаме. Затоа што ти си, имаш ти таму безвременски исто песни, спеани се, да не зборувам, затоа не сакам да... Имам и дует еден со Анастасија таму, со Петрецка. И тоа е прекрасна песна со Орце Лазаров, да него заборавиме, од него имам 3-4 песни на така, ќе спомнеме малку подоцна и за тие ваши дуети и соработки. Кажа Зоки дека Јовица има и своја песна на овој албум. Захаринка, и вие, меѓу другото, имате во животов напишана една прекрасна песна посветена на вашиот сопруг Ненат. Па мора да му посветам песна, цел живот сме заедно. Како не? Може би не се спомнува неговото име, али... Како беше насловот на песната сега? Подсетете не? Дојди либе, љуби ме, нешто во тој стил беше. Дојди мило, дојди љуби. Е, така, дојди мило, дојди љуби. Е, така беше. Искрено. За него. Ви лежи пишувањето текстови. Затоа што ние... Иако никогаш не се експонира како текстописец. Секогаш јас песните кога ќе ги добиев, јас обавезно текстот го проверував. Сакав да прозвучи, ако е на диалект песната, сакав да го потенцирам диалектот од каде што потекнува. А ако нема диалект, тога сакав тоа да биде убаво чисто македонско збор македонски да биде, да нема нешто, некој така извитоперени зборови, да не кажам појќе. Али ако е на диалект, ја остававме и ја оставав на диалект, и сакав така, кога се пее песни на диалект, уживам и ден денеска.
Убаво е тоа. Јас диалектот си, мора да се зборува. Јас си дозволам да го спомнеме твојот сопруг, бидејќи твојот да. Сопруг е доен на македонското глумиште, Ненад Милосављевиќ, да. Сепак човекот кој што остави зад себе нели многу со глумата, и филмски и театарски улоги. Јас многу исто така го почитувам, сепак е тој од фелата нашиот увек. Цел живот сме заедно. Браво. Но и Захаринка еден период беше малку актерка, така бев јас. Бев глумица во театарот во Прилеп. Значи, бев прво наставник по музика, па бев глумица во Прилеп во театарот и оттука кога дојдовме во Скопје, глумата му ја препуштив на Ненад, а музиката си ја зедов за себе и така почнав да работам и да пеам. За радио Скопје, нормално. Јовица, за тебе пак препознатливи се оние живи настапи, свирки кои што ги велиме, со кои што ти практично и започна, па дури потоа дојде она медиумско експонирање, нели па албумот. Тоа е нешто што останува како твоја љубов до ден денес. Тие прво живи настапи. Од дете научив дека мораш да се искалиш по кафани. Порано вика во кафана ако не пее пеач и таму се учи песна. Ништо не направил. Значи не може да го осети тоа што го бара народот прво, не може да го даде тоа од себе на да го пренесе што го има во себе на народот. И имав таква среќа ете со колеги и тука има многу колеги што сме свирале заедно низ годините. Еве веќе 20-тина години тоа трае. И ќе трае, се надевам, уште толку и кој... Се 20 години те молам. Само еден убав почеток на една богата и клубна кариера, значи, како што ти посакувам. Да, благодарим ја. Значи, веќе кога се презасетив малце од само да настапуваш по нокните клубови, ресторани, прво беа клубови, кафичи клубови, па после се беа ресторани, што и се уште траат. Меѓутоа, ете, се појави Ванчо Димитров, ќе го спомнам, кој што по препорака нечија, не знам точно почива препорака. Не е ни важно, добриот глас далеко да, се слуша. Ми даде понуда да пеам негова песна на Цветници, која го обновија фестивалот. Песната се вика Кој да ти каже, прекрасна песна, значи немам коментар за тоа. Господинот Живен Глишич ја изаранжира, а текстот на господинот Врчаковски, на докторот. Значи така исхочи песна, не се штета што фестивалот беше како без награди, само онака, значи ревијален се направи. Моветот беше ќе земеше награда песната сигурно. Од сите што ја слушна, така да започна од тогаш тој фестивалски дел, што од тогаш па навака многу фестивали. Да, те гледавме често по фестивалските сцени. И годинава испеав три фестивала, меѓу кои и Валандово беше. И се надевам дека ќе има уште многу фестивали, дека македонската песна ќе се пее и ќе се творат све нови песни во македонски стил, нели? Така, наградите се значајни, меѓутоа сите знаеме дека не се најважни. Најважно е дали публиката ќе ја прими и ќе ја засака песната. За разлика од Јовица, Захаринка, вие во вашата кариера не се експониравте многу на фестивалите, а имавте можност да пеете и по фестивалите. Можност, така е. Имав можност да пеам, но јас повеќе си ја сакав работата во радиото, затоа што таму правев емисии, една од најубавите и најбогати емисии е со песна низ време минато. Тоа беше, ја работев 3 години, може би малку повеќе, и одев од град во град и снимав како се одвивал животот во едно време минато во кое што се раѓале песни, се раѓале љубови, се раѓало другарство, значи еден живот кој ние никако не смееме да го заборавиме. Останал во песната, но јас сакав тоа да го слушнам од самите учесници во тој живот. И тоа беше емисија која и ден денеска може да се емитува и да представува. Точно е песна, со песна низ време минато. Моите учесници ми пееја песни кои тие ги пееле како млади. А зборуваја луѓе
од 60, 70, 50, значи средовечни, постари, и имаше и помлади, тоа ми беше и целта. Да го сочувам времето, да го дадам на генерациите, да слушаат, да знаат од кај потекнуваат, како се одвивал животот и секогаш тоа да го имаат на ум и да го чуваат и да го пазат како нешто најскапоцено. И што е најважно, да го надградуваат. Да го надградуваат, така е. Ајде и ние сега повторно со песна да се вратиме назад низ минатото и да запееме. Дорогу
Ве слушам, маестро Јованов, како свирите и како прекрасно звучите, секоја ви чест, вистински виртуози сте со инструментите, ама во првата емисија Зоки ви испровоцирав и отсвиравте и нешто забавно и многу би сакала и вечерва. Знаеш дека имавме она емисија Еден бакне, што ми е една од умилените македонски евергрини. Може ли да се отсвири таа во ваков состав? Па кога... Кога знаеш, она ме закачи ти да можеш да нешто забавно да отпееме, бидејќи емисијава ни е за народна музика. Нели реков, ќе пееме забавно некоја песна, меѓутоа пак во народен стил, во седум осмини. Каже зошто ме остави ја пеевме, меѓутоа сега ни даваш друга задача. Е, па може. Ајде да слушнеме како звучи Еден бакнеш. Повелете. Песни рои, еден поглед, безброј сни, моите желби нема бои, што ме плени, люби ме ти. Нова надеж, срце среќа.
zar to ne se? I da postoji ova mila, nežna nać, zajedem tvojima, srameš li vakneš? Edem vakneš, pesmi roji, edem pokreš, bezbroj sni. Oj te želi, nema broj, što me pleni.
запиеме уште некоја од оние нашите, ќе искористиме можноста што ни се Јовица и Захаринка тука, да се задржиме уште малку на она што го работат. Захаринка, вие бевте 10 години уметнички директор на еден многу значаен наш фестивал, фестивалот во Долнени, кој што го негува тој наш традиционален мелос и традиционалните инструменти. Со фестивалот Долнени се занимавав, односно го следев уште и како новинар во Македонското радио, како новинар. Секоја година кога ќе имаш, кога ќе беше фестивалот во Долнени, јас одев и испрачав од Адека написи, додека беше Пеце жив, тој си работеше со фестивалот и беше многу успешен. Беше човек кој многу го познаваше прво, многу го познаваше изворниот фолклор. На Гајда немаше премац, Златната Гајда ја има добиено. Значи, Пеце работеше совршено се. Се што ќе направеше, се сакаше да биде совршено. И мислам дека така и нас не научи. Подосна кога отиде Пеце, кога почина, Останав фестивалот, јас како новинар и си прејдов во, си едноставно како прилепчанка, како љубител на музиката на Пеце, како познавајќи го Пеце, познавајќи неговата сопруга, неговата ќерка, која исто така идеше и двете ќерки, се разбира. И почнав да се занимавам со таа работа, навлеговме, потоа предложивме, бидејќи ние имаме и Институт за фолклор, кој има прекрасни научници да ги кажам, бидејќи тие тоа и си го заслужуваат како научници, истражувајќи го фолклорот, не само песните и ората, носиите, накитите, се што е врзано за народното творештво, во тој институт има и може да се најде. И оттаму родна Величковска, оттаму колку што знам и нашиот хармоникаш, и тој, така е, Илчо Јованов. Значи, способни луѓе. Луѓе прво пред секој многу го сакаат своето народно битие. И тоа можеби најмногу ме привлече кај овие млади луѓе што се. Најмногу ме привлече човек да си го сака своето. Милион пати ќе го кажам тоа. Од своето никој не треба да бега. Треба да се негува, да се негува и да се негува. Ето. А оно што го работите денес, тоа е исто поврзано со музиката, така е. Раководител сте на женската пејачка група, така при Сдружение на пензионери. Да. Јас сум раководител на... значи не мирувам. Сакам да кажам дека... Очигледно, да, веќе сте... Да, јас не можам да мирувам дома да седам, но се зачлени во Сдружението на пензионери во Ѓорче Петров и оформив една пејачка група со која што настапуваме сегден из Македонија. А сега малку и да се пофалам, со таа група годинава бевме 2019 година, бевме во Ниш. Не само што бевте, туку си освоивте и награда. И освоивме и трета награда. Бевме многу пофалени, многу пофалени. И ми беше многу драго, и сега ми е многу драго. И се надевам дека и понатаму ќе продолжиме и дека ќе ги следиме она што сме го почнале, дека ќе продолжиме да го негуваме и да го пееме. Јас сум ги слушала во неколку наврати во живо и восхитува таа енергија која што прица Захаринка и ја пренесува на сите од таа женска пејачка. Ништо не ме чуди, чим Зарче ќе преземе во раце нешто да прави. Мора да се направи. Зоки, ако нешто се работи или се работи или не се работи. Браво, секој. А јас сакам да биде убаво, сакам да го разберат сите и затоа се трудам да биде така. Јовица е од друга страна, Јовица, ти си неуморен со оние настапи, меѓутоа, како ми кажа ти едно време, малку олабавив, така ми спомна. Да. Вика, олабавив малку, бидејќи сакаш на вистина... Па не знам дали да му верувам, меѓутоа ќе му верувам, знаеш што, од друг аспект. Бидејќи он е перфекционист голем, така, ќе се сложи со мене, бидејќи работам со него, не многу често, меѓутоа, да, кога работиме, работиме, да. Со сите овде ќе имаме повремено соработки. Многу голем професионалец и сето она што го прави, на вистина, јас и преска сакав да, додека зборуваше за
нели, наградите песните, наградите сами ќе се дојдат со тоа што ти самата награда имаш, што публиката и сите они околу тебе те бараат да те чујат. Така е. Од тоа нема поголема награда. Така е, нема поголема награда од народот да каже ово е добар пејач, овој човек знае да пее. Покрај тоа што знае да пее, знае да направи забава. Значи, јас сум и по тоа познат по забавите што ги правам, што можам пулсот на народот да го осетам едноставно. Кога треба по народски кажано, да мавнам една песна, да ги станам сите. Читаш, читаш, се читаш, видиш колку убаво. Знаеш, кога ќе видиш помлад човек, вака, искуство, ајде се, да кажеме, ние кои што сме поискусните од таа страна, и сега гледаш еден по-малку искусен, си викаш, ке доаѓа, меѓутоа си викаш, види го детео, знаеш, онака, навистина, затоа и тогаш дојде, нели, во зајди, зајди, меѓутоа, да, сега да, замисли, после 10 години, кога работиме заедно, ти си сега, знаеш, наскалила многу горе, и тоа многу ме радува. Се надевам дека, знаеш, поентата е во тоа што да потикнеш, еве имаме млади деца тука во студиото кои што имаме, кои што не гледаат многу и помлади, нели, тоа ни е идејата да не само по старата генерација, не се, и онаа младата генерација ги натераме да видат дека македонската песна е бунар без дно. Јас постојано тоа го велам. Ќе те прекинам, извини, мене ми е чест и задоволство секогаш што пред се знам многу македонски песни. Наши, и еве ги повикувам сите млади колеги да се задржат на македонската музика, да видат од каде е коренот и зашто е тоа така, да го учат оригинално кој што е, бидејќи не е случајно така напишано, така пеано, ништо не е тоа случај. Мислам, да не надаваат нешто своје, да секако во свој стил треба да се отпее, меѓутоа да се концентрираш на оригиналот кој што е отпеан, бидејќи не случајно авторот, еве јас ќе тргнам од мене, што сум ги отпеал моите песни, не се случајно отпеани тие така. И авторот не случајно ми кажал вака треба да се отпее оваа песна. Бидејќи тој самиот има замислено така песната и треба да се почитува самиот автор како ја замислил песната. Секако ти ќе донесеш со свој шмек. Знаеш, многу е битно сето тоа и медиумски како ќе ни се сервира. Сега, пази, ние абсорбираме сега нешто и мезиме нешто сосема друго, што е далеко од македонската. Главното е да се задржиме на тоа оригинално што го имаме, бидејќи многу од страна кога гледам, кога ќе видиме, еве со нашиот северен сосед, многу повеќе ни ги почитуваат песните. Значи, кога ќе се отпее, ој вардаре македонски... Па не само во Србија, во една Бугарија, Бугарија колку ги сакат и ги пеат македонските песни во кафеан. Не, што е веќе една тема која што изискува многу друга. Знаеш, јас само пак ја кажам, дека имаме две работи кои што треба да ги запазиме. Дека не треба да правиме циркузијада од нашите песни. Така. Значи, ние убаво е да треба да правиме надградба на сето тоа. Да се задржиме прво на оригиналот, па и ако има, ако правиме и некаква надградба, да биде базирана на оригиналот. Тоа, значи, ние не можеме да како ги правиш некоја надграда ако не ја знаеш базата. Така? Ако не си ја слушнал песна, да не си живеал ти со таа песна. За младите пејачи, еве помлади од мене, што се, слушам дека набацуваат некои си работи во пеењето, што пред се не стојат... Украси, трилери, вакви... Пред се не стојат на песната, он се дичи дека и леле, како ја отпеав песната. Од страна која ќе му каже искусен, уште и лут. Зашто така ми зборуваш? Затоа ние го започнавме овој проект, да направиме и една мала музичка едукација. Како идеја, се надевам дека ќе допреме барем до оние, знаеш, бидејќи, знаеш, јас пак ја го спомнам мојот покоен татко, кој цел живот се посвети на македонската народна песна. Он викаше, синко, ако сами не се цениме, никој друг нема да не цени. Мораме прво сами да се цениме, нели, за да... Јас ќе упаднам, кога ја спомнав родна Величковска, слушти ми се јави по телефон, разговаравме и ми вика: "Знаеш ли ти, Мори, ми вика, заче?" Прилепски ми гажа: "Твојата онаа песна, рече, што ја пееш, ние сме род македонски." И јас, рече, сега сум направила бум со нези. "Како, Мори, родно?" реков. "Така," рече.
Еднаш ја испеав и после рече 3-4 пати ми бара оти таа оди, тоа може и Илчо да го потврди, тие одат на семинари надвор од државата. Така, на семинари надвор од државата. Рече, направивме бум. Направив бум со таа песна, да се жива и здрава, само така да терате, викам. А се ли, да направите еден друг бум, ќе откриеме ли? Подоцна, да слушнеме уште барем песна две. Добро, ајде, па, може. Потоа ќе следи она завршница која со задоволство ја очекуваме. Ајде да запееме уште нешто од нас. Собрале во селото моми на јубари, кеј
Во предходниот блок кога разговаравме, кажа Зоки дека Јовица ти бил гостин во Зајди Зајди пред 10 години, кога сме кај годините, да ја потсетам јас Захаринка, не знам дали се сеќава, дека ми била гостинка во една емисија Црно и Бело на македонската телевизија пред 26 години, 94-та мислам, ама тогаш за забавна музика мислам дека зборувавме, се сеќавате, Захаринка? Да, се сеќавам. И дали тоа беше вашиот прв интервју? Или точно? Така е. Точно, значи има одлична меморија. Незиниот до ден денес. Незиниот прв интервју беше со мене. И јас си пружив шанса да се ослободи и да си поставува прашања и мислам дека одлично исправи. Значи морам да кажам, имав многу трема, имав 19 да. години, а спроти мене седи музички новинар, доаѓен на македонската народна песна и сега јас имам обврска и одговорност, нели? Незината приказна да ја принесам на гледачите, меѓутоа за моја среќа имав прекрасен соговорник од другата страна и се помина во еден така во една убава атмосфера. Драго и обиштено ми е, сега била сме... года. Видаш колку си влијаела на Ирена сега. Се надевам дека позитивно сум влијаела на сите кога ме слушале. Браво. Дефинитивно позитивно. Браво. И од тогаш, Захаринка, ете, поминуваат годините, без малку 30 години ќе поминат, кои што беа исполнети со ваши настапи со дуети, а гледачите знаат дека ние во емисијата Запел на нашата, за крај, секогаш ги спојуваме гостите во дует, инаку тие двајца првпат се гледаат. Да. Захаринка и Јовица, да, се гледа за првпат во нашата емисија, драги гледачи, иако и двајцата се одлични пејачи, и за првпат ќе имаме можност да ги слушнеме заедно, но Захаринка, вие имавте навистина одлични дуети со дуети Блага, со Блага Петреска, со Борче Крстески, многу убави дуети имавме. Одличен пејач, прекрасен. Не знам, не сум слушнала за него одамна, не знам ако е иако слуша некој или тој, ги поздравувам сите. Дуето ти е прекрасна работа, се надополнуваш еден со друг. Да. Само но не е лесно да се отпее дует со никога? Ма, не е лесно, навистина. Меѓутоа, ако се... малку ако се потрудат, ако гласовите се спојат, нема проблем. Така, Јовица го спомна дуетот со Анастасија. Да. Други дуети освен со Анастасија? Немам снимено. Искуство такво се значи, уште не? Друг дует... Вака по емисија имам по некој дует испејано. А со некој од доаѓените на македонската народна песна? Не. Се уште не. Не сум имал до овој момент. Ете така. Значи чест и задоволство ќе ми биде, значи прво што веле за првпат се запознавме. Секогаш има што да се научи од поискусните. За ќе продолжиме да ги работиме македонските песни. Еве во оваа прилика заборев и да го спомнам и мојот драг колега Илија Јаненски, професорот по народни инструменти при средното драг колега нашите јас го поздравуваме тука. Школо. И не само што го поздравуваме, ќе го викнеме, ќе го донесеме и него тука да освири. Да, може да го викнеме, бидејќи тоа е исто кавал свири сите тие работи и сите народни инструменти. Така. И со него ќе направиме еден проект некој ваков околу народните песни, па може тука да ја приклучиме и... Зашто јас имам многу снимки со народните инструменти. А ето така, браво. Значи, да собереме некој искуство што ќе ни каже да ни даде некој правец како да сработиме, бидејќи ние сме се уште млади и збираме искуство. На драго срце, на драго срце. Ние ете ве спојивме, да. Во следниот проект што ќе се работи на строго македонската песна. Дај Боже, на драга волја, јас многу сакам. Значи гледам јас дека оваа вечерашна средба во нашата емисија ќе биде почеток и на едно убаво пријателство и со работа. Кој ќе ги запееме, не само е она нашата, многу наши ќе запееме песни и се надевам дека многу убави работи ќе посееме и ќе изнееме овде кај што се однесува на македонската народна песна. Многу се радувам. Ви благодарам многу што ете бевте денеска со нас. Ви посакувам здравје многу прво пред се. Да, на поканата да. Зарче, пред се благодарам. Се надевам ти се видиме пак. Здравје, мир и љубов. Така, прво здравје, мир, љубов и среќа нормално да не прати, да бидеме среќни сите. Така да само среќен човек може да пее од срце.
и несреќен може да пеа, ама ние да посакуваме да ни бидат и вие среќни и нашите гледачи, нашата убава публика во студиото да биде среќна и да пее од срце. Ајде. Ајде за пеа. Затеа она нашата вечерва се дружавме со Захаринка Милосадљевиќ и Јовица Мицевски-Бамуз. И со нив отпеавме неколку до ние нашите, а ако сакате уште, бидете заедно со нас и следната сабота на телевизија. Токму така, ние сме тука и ќе продолжиме секако да одиме по патот на убавата македонска народна песна. А како што Ирена нели предходно и во најавата даде, вие само останете со вашето добро расположение и чекайте го следниот термин на она нашата и вашата да ја запееме она нашата. И сега дури може да кажеме на Либето добра ноќ.